Здраво на сите и добро дојдовте во 61-виот дел на Зачудувачки факти. Во популарниот Лего филм се користат 3.863.484 парчиња Лего коцки, а за да се направи продолжение на филмот биле потребни околу 15.080.330 парчиња Лего коцки, како би се изработиле нови 180 мини Лего фигури. Од милиони суштества на земјата, луѓето се само едни од трите видови способни да се смеат. Останатите две се шимпанзата и стаорците. Бубамарите можат да летаат со брзина од 60 км на час. Зајаците имаат најдалечно видно поле со можност за панорамски поглед од 360 степени. Тоа им помага да ги забележат грабливците од сите правци. Кога би се тргнал целиот празен простор од атомите, од кои што се создадени сите луѓе на планетата, преостанатата маса може да ја собере во коцка шеќер. Од диареја умираат 760.000 деца годишно. Наспроти тоа, многу помалку умираат од сида, маларија и сипаници, иако се далеко посмртоносни болести. Најголем причинител за диареја се недоволно хигиенските услови. Актерката која е глуми Талиса, сопругата на Роб Старк во Game of Thrones, е внука на Чарли Чаплин. Октопорот е едно од поинтелигентните морски плодови. Тие имаат способност да се прикријат во рибарски бродови и отвори, како би јаделе од рибите фатени во јамка. Во само 6 часа, сите пустини во светот абсорбираат онолку сончева енергија колку луѓето трошат во една година. Единствената причина поради која Ричард Харис ја прифатил улогата на Албус Дамблдор во Хари Потер е неговата 11 годишна внука која му се заканила дека повеќе нема да разговара со него ако не ја прифати улогата. И тоа беше се за 61-виот дел на Зачудувачки факти. Доколку сакате уште, лайкнете го ова видео и не заборавајте да се субскрајбнете на мојот канал. Фала ви многу за поддршката и ние се гледаме во следното видео.